Со новата објава за продажба на градежно земјиште собственост на Република Македонија, општина Кочани нуди за отуѓување 11 парцели за индивидуално домување, 5 парцели за викенд куќи на Пониква и 4 за индустријски објекти. Со оваа објава се нуди и една парцела за изградба на хидроелектрана кај браната градче со површина 940 метри квадратни. Според информациите на стручните служби, две парцели за индивидуално домување се во местноста Прокарка, а другите се во населбата Усова Чешма и во Ризари. Рокот за поднесување на потребната документација за учество во јавното надавање за сите градежни парцели е до 11 јули. Почетната цена е 61 денар за метар квадратен. Општина Кочани ги повикува заинтересираните да искористат понудата на градежно земјиште од најновата распишана објава. Сите дополнителни информации граѓаните може да ги добијат на веб страницата на Општина Кочани.